Парапетни плочи од олтар на ранохристијанска црква се пронајдени на стартот од археолошките истражувања во битолската Јени џамија. Денеска започна втората фаза од археолошкиот проект Убикација на средновековна Битола, со кој се истражува периодот од 7 до 14 век. Во Јени џамија, која е изградена во 16 век, од 2003 година до денес пронајдени се артефакти од три цркви и две џамији. Најдовме фрагменти од парапетни плочи, дел од олтарна преграда, која е најверојатно од најстариот објект. Ќе видиме, мислам, точно на, може би, имаме од ликови на светци, така да конечно малку загадката за Битола ќе почне да се разрешува. Јени џамија 5 децени е уметничка галерија и долги години за низе се водеше спор со исламската верска заедница. Меѓутоа, заради неизината архитектонска вредност и археолошките откритија, ќе остане во државна собственост. Верувам дека тоа ќе биде еден од можеби најбавите музеи во нашата држава, каде што ќе биде еден прекрасен, еден фрапантен начин ќе покажи раскошот на двете цивилизации, исламската и христијанската. Археолошките истражувања ќе продолжат во наредните 3 месеци со финансиска поддршка од Министерството за култура. Меѓутоа, досегашните откритија дефинитивно потврдија дека средновековна Битола се наоѓала во сегашното централно градско подрачје.